Благодарам, почитуван подпредседател, почитувани граѓани, почитувани колеги, почитуван министер за финансии. За една влада дали работи или не работи, треба да се гледа буџетот кој што го крои. И не случајно и самиот законодавец предвидел да има 10 дена комисијска расправа, 5 дена на пленарна седница. Не случајно говори се по 20 минути за разлика од другите закони кои што се по 10 минути. Тоа е затоа што една влада може да има одличен пиар, секој неуспех, како оној со датумот или други да го представува пред граѓаните како успех, но кога се бројките во прашање, тука немаме ниту тронка простор за маневар и тие, почитуван министер, за вас се немилосрдни како бројки кои што ги имаме во државата. За пиар сте суверени, сте најдобри и не случајно прекршувате било каква пракса во ова собрание, да во деновите кога се разговара за буџет, кога граѓаните треба да видат што владата сработила и што истата планира да сработи, тогаш закажувате седници за државјанства, за лични карти, од ништо правите баук, се со цел да што е можно помалку граѓани слушнат за она што и го правите на државата, слушнат за пустошот кој што го оставате позади вас. Да што помалку граѓани слушнат дека ова за во последните 15 години е буџет кој што проектира најмалку капитални инвестиции, а истиот е најголем од 4,391 милиони евра. Капиталните расходи во буџетот заклучен со 24 јуни изнесуваат 25,9%, а со ребалансот износот предвиден за капитални расходи се зголемува за 30 милиарди, што представува на крај вкупна бројка од 20%. На крај претпоставувам дека ќе реализирате исто како вани некаде околу 6% и тоа ќе ни го прикажете како голем и епохален успех. Пред да поминам на расходите по министерства, качивте данок на имот за 20%, ја зголемивте цената на електричната енергија. Вие самите како влада, преку вас, најавувате нови зелени даноци, најавувате нова зелена еколошка такса на дизел горивата за 3,5 денари, односно 4,13 со вклучен ДДВ, и треба да им кажете на јавноста дека владата веќе прави анкети низ граѓаните за уште 2 нови дополнителни даноци. Тоа кажува дека имаме буџет кој што нема дно, дека имаме буџет и изедени перспективи на многу следни генерации. Имате план од 4,1% економски раст и имате она кое што претходно се зборуваше дека неуспесите ги представувате како успеси. Колешке, истите вие кои што зборувавте овдека пред пола година дека оваа година ќе имаме 2% раст на вработеноста, истата оваа влада која што ја поддржувате во самиот буџет кажува: извинете, нема да бидат 2, ќе бидат 1 или двојно повеќе од она кое што сме го ветиле. Ама двојно помалку е повеќе од 0, бидејќи генерално другите ветувања се еднакви на 0. Она кое што народот треба да го знае тоа дека критикувавме во декември дека ќе имаме поголем буџетски дефицит. Во декември месец и министерот и заменик министерот не убедувавте дека ќе имаме 568 милиона евра буџетски дефицит, односно тоа се пари кои што треба да ги прибавиме од даноци и да ги потрошиме. Во декември велевте ќе потрошите повеќе од што ќе заработите 568 милиони евра, да по 6 месеци велите не ќе потрошиме повеќе 752 милиони евра. Толку само за оваа година власта на СДСМ и ДУИ ја чини Република Македонија. За една година 752 милиони евра во дупка, во була. И немојте да ги манипулирате граѓаните дека враќате било какви кредити, бидејќи ова е со се вкалкулирано внатре. Срамота е, почитувани граѓани, срамота е, почитувани пратеници, еден збор да не кажете за приходи и расходи. Срамота е. Зошто е срамота? Затоа што буџетот има една страна приходна и повеќе расходни страни. Владата предвидува 9 милиарди 997 милиони денари
повеќе од приходи оваа година. И тоа е одлична вест. Тоа е одлична вест дека 10 милиарди денари ќе имаме поголеми приходи во буџетот. Но, доколку не ја знаеме втората ставка, на 10 милиарди денари повеќе приходи од планираното, владата троши 21 милиарда и 270 милиони од тоа што го планирала. Значи, дошле 10 милиарди денари плюс во приходи и веднаш 22,7 милиарди одат во расходи, што представува огромна дупка во буџетот. Пред да преминеме на институциите, поединечно, би сакал да се задржиме како држава, како имидж, бидејќи ние сме тие кои што го одобруваме или не буџетот на државата. Првата институција која што стои во самиот буџет е претседател на држава, претседател на Република Македонија. Претседателот на државата, верували или не, му давате 1,3 милиони евра буџет. Со се плати, со се придонеси, со се одржување, со се договорни услуги, се 1 милион и 300 илјади евра буџет. Значи, претседателот на Македонија има помал буџет од општина Конче и од општина Боговиње. Тоа многу кажува за каков имидж во меѓународните односи ние служиме. Тоа многу кажува како ќе ги решаваме билатералните, мултилатералните и регионалните проблеми, ако оној кој што ја представува државата во меѓународните односи нема право за ниту еден консултант, нема право за ниту еден професор да ангажира геополитичар или нешто што е потребно за откочување на овие безперспективности во државата. Претседателот на државата го оставате со помал буџет од Конче, од Боговиње, за поголемите општини, а не правам муабет. Ама затоа, после претседател на држава, имаме премиер. Тука работите се малце подруги, бидејќи премиерот во стилот на Луи, тој си ги толкува работите, дека на оваа држава не и треба собрание, све што праќал дека вие гласате, дека на оваа држава не и треба претседател на држава, ќе му даде помалку пари од општина Боговиње, на оваа држава и треба само Луи, и треба монарх, и треба само премиер на држава. Неколку пати ве повикувам и на комисија, еве сега и од пленарна седница да ми кажете, дали според вас Фонд за иновации и технолошки развој од 969 милиони, тоа 1 милиарда денари, треба да биде кај владата, односно кај Луи. Не ми кажувате дали информатичка поддршка од владата треба да имаме 392 милиони, тоа се 400 милиони денари за нови софтвери, за нови рашковци, за нови компјутери, за нови превари и за нови перење на пари. Никој за тоа не се произнесувате. Никој не се произнесувате. Ама еден ќе ве праша јавноста, дали е нормално во буџет кој што е кризен, како што вие велите, бидејќи да ги качувате даноците, енергенси се, да во канцеларијата на премиерот, на Луи, прво му ставите 415 милиони денари за договорни услуги во декември и после 6 месеци да му гласате зголемување од 74,5% и сега да има фантастични 725 милиони денари за договорни услуги. Не за плати, не за администрација, за договорни услуги ки Луи треба да имаме 725, тоа се 12 милиони евра. Значи, покрај фонд еден, фонд друг, софтвери купување, на заев му требаат 725 милиона денари, за да каже на кој колку ќе му даде плата, кој договорец ќе го пријави, кој ќе го скрие, а претседател на држава да има 1,3 милиони евра буџет, и со тоа покажуваме ние каква држава сме. Затоа не рачунаат за режим, сите корумпиран режим, затоа што и самите вие, колеги, кои што ги поддржувате, овие глупости ги гласате. Ова не е нормално. Не е нормално да во кризна година премиерот има 725 милиони само за договорни услуги, таму нема тендер, таму бираш човек кој што ти е потребен согласно моментот и согласно тебе како премиер, односно како владетел на Република Македонија. Одбрана, интеграција во НАТО 3,5% намалуваме.
Истото го зборував и на ланскиот ребаланс. Наместо да се покажеме во НАТО, наместо да зголемиме буџет, да пуштиме военијата шеа, да заличиме на нормална држава, ние таму намалуваме цели 35% и во мировни мисии. Нели во НАТО треба да одиме во други држави, да донесеме вредности западни? Зошто ги намалувате овие пари? Одговорете им на самите на граѓаните. Многу ми е интересно, внатрешни работи од секаде крати, освен во угостителство. Таму мора да има 62 милиона денари, тоа е 1 милион евра, и на господинот Спасовски тие 1 милион евра никој не смее да му ги чепка, иако истиот за реформи во полицијата, во која што се колне секој ден, намалува за 11,8%. Реформи во полицијата имаме од 464 милиони на 409 милиони денари. Она кое што го прашувам и коалиционите партнери од Дуја, можеби министерот ќе ми одговори, зошто имаме промоција на меѓуетнички односи за 40% намалена ставка, зошто имаме соодветна и правична застапеност на заедниците за 42% намалена ставка и зошто, почитуван министер Бесими, за администрација, Киартан груби величанствени, имаме зголемување за 39,56%. Дали според вас ова е нормално? 1700 луѓе му дадоа, не може да ги распредели, намалува меѓуетнички односи, намалува заедници, ама за плата, значи ќе имаме нови вработувања во Министерството на Артан Груби. И многу ме интересира поправки и тековно одржување. Киартан Груби во нова зграда, джигит нова, прв се вселува, ама за поправки и тековно одржување 80% зголемување на сумата, и според мене тоа не е нормално, и според мене тоа не е нормална држава. Економија. Субвенции за приватни предпријатија за 8,28% намалуваме, односно од 64 милиони денари на 58 милиони и 700 денари. Зошто, министре? Зошто намалуваме поддршка на приватни предпријатија? Кој ќе ги враќа овие кредити кои што секој ден ги земате ако намалуваме поддршка на приватни предпријатија? Оние кои што сега покажаа и 200 денари, и 300 денари добивка, предпријатијата ги враќаат сите пари кои што они им ги дававте, а упорно велев им ги позајмувате, дека не им помагате, но истите ќе ви кажат на избори што мислат за вашите политики. Транспорт и врски често пати го спомнуваат, ама урбанизам и градежништво 12,72% намалена ставка, односно од 384 милиони на 335 милиони. Она која што сакам да земам реплика, а не земав преска, небулозните тврдења на СДСМ. Црното го правиш бело, лошото добро. Македонија имала гасификација и тоа се ширело и било страшно, непочитувана јавност. Ставка гасификација 3D од 749 милиони и 650 илјади предвидени се намалува за цели 40 милиони, односно за 5,5%, и не е вистина дека има поголема, а има помала. Го слушам директорот на железница како секој ден, бидејќи беше пратеник, му фали излега медиум, сега ќе почнал да работи, готово било железницата. Вистината е дека од 2 милиарди и 200 милиони намалува на милиарда и 570, односно за 28,36, значи нема да има и железница. Пред да преминам на определени други работи, би сакал да прашам околу правото и правдата, нема да го злоупотребувам вчерашниот извештај, тоа ќе го зборуваме понатаму, да се држиме сметан на темата. Јавно обвинителство на Македонија. Сите се колнеме дека има криминал и корупција. 4 години ја води државата од локално до централно, преку директори, преку се. Ниеден од вас, ниеден од тие што ги ставате вие, од тука ги гласате, не е одговарал, а сме најкорумпирани. Ме интересира следново: зошто во јавното обвинителство за организиран криминал и корупција, или попознато на она на Вилма обвинителството, премиерот Луј и намалува за 27,3% од буџетот, односно 400.000 евра помалку. Нели нема капацитет? Нели им треба плюс вработени? Зошто и ги намалувате парите на Вилма и ги врзувате раците, за да не може да ве лови, дали затоа што ловела онаму каде што не треба да лови во последниот период? На крајот, почитувани колеги, сакаме да се слушнеме, не да тераме политика. Кога се работи за буџет, нема политика. Да бидеме на чисто.
Јас и целокупната опозиција велиме дека овој буџет и ребаланс на буџет се лоши. Вие, коалиционите партнери на СДСМ, ДУИ и БЕСА, велите дека овој буџет е добар. Ние велиме дека лошо се справува со кризата, вие велите добро. И тоа се игри без граници. Сакам јавноста да знае. Ако сакаш да знаеш дали една влада е добра или не, дали една политика е добра или не, мора да се споредите со првите комшии. Кога се споредиме со првите комшии, господине Бесими, БДП, прв квартал, Македонија има 1,9% пад. Србија има 1,7% раст, Албанија има 5,5% раст и Косово, кое што се уште не е оформена држава, има 5,6% раст. Значи, споредбено, колеги од мнозинството, владата која што ја поддржувате е најслаба во БДП во регионот. Одиме понатаму. Инфлација. Инфлацијата во Република Македонија била 1,4% во прв квартал. Зборувам често, сега е 3% во месец, ама 1,4% била во прв квартал. Во Албанија била 1,2%, значи била помала. Во Косово повторно била 1,2% и 0,0 била во Црна Гора, што не прави најлоша држава споредбено во регионот по инфлација. Одиме понатаму. Индустријско производство. Македонија во првиот квартал имала пад од 6,1%. Црна Гора имала раст од 11,8%, Србија имала раст од 3,8% и Бугарија имала раст од 6,4%, а Грција од 3,4%. Значи, и по индустријско производство сме последни на Балканот. Одиме понатаму. Стапка невработеност. Македонија, почитувана колешке, ги има тие 16% невработеност. Ама Србија има 9,9%, Албанија има 11,9%, а Бугарија има 6,3%, што покажува дека и по невработеност сме најлоши во регионот. По БДП, по невработеност, по инфлација и по сите можни параметри сме најлоши од регионот, односно вие како парламентарно мнозинство поддржувате влада која што е најлоша споредбено земено во регионот. И на крај, просечна нето плата. Ајде да видиме што вика таа. Вика вака: во Македонија просечна плата е 457 евра. Во Србија е 540 евра. Во Косово, кој што уште не е држава, е 560 евра. Во Црна Гора е 526 евра и во Бугарија е 596 евра. Сите овие податоци се компаративно извадени со помош и на буџетската канцеларија. Ако сакате да знаете веродостојноста, бујрум колеги на маса, еден да ме демантирате. Во кој податок кој што го зборувате, кој што сте фалите, сте барем подобри од една држава. Од Косово не сме подобри. И тоа треба да се застраним од прв до последен овдека. Косово е пред нас и по индустрија, и по помала инфлација, и по вработеност, и по посечна плата. И вие тука ќе ми зборувате мене за Европска Унија и перспективи. И на крај да сублимираме некои бројки кои што беа многу манипулирани овдека од оваа говорница. Чудувани колеги, под ставка на доместовци, ова сега зборувам сите буџетски корисници заедно, од 56 милиони денари ги дигате за 341,6%, односно 246 милиони денари. Тоа никој не знае за што се тие пари. Почитувани пратеници, патни дневни расходи, вкупно буџетот предвидувал 786 милиони евра во декември, сега се качува на 793 милиони евра. И тука манипулирате и се зголемени. Почитувани пратеници, за материјали и ситен инвентар на сите министерства сте предвиделе 5 милиони, а сега предвидувате зголемување за 5,5. Понатаму, договорни услуги, сите институции заедно имате 38 милиарди, 331 милион. 38 милиарди сте предвиделе во декември, сега тоа вие малце и одите на 38 милиарди 888 милиони. Почитувани пратеници од мнозинството, за привремени вработувања требало да потрошите 262 милиони, кога не убедувавте дека таа бројка е многу мала, сега одите на 268 милиони. Така да, не постои податок
кој што може да го побиете, еве ги бујрум на дебата кој сака, а како ќе гласате за овој буџет, ќе оставам на вашата совест и свест. И пак ќе ви повтораме на работа. Зоран Заев е all in. Зоран Заев после ова више во политика нема. Ова ќе трае колку што ќе трае. А вие ќе треба да отидете уште едни или две избори и да ги погледнете граѓаните во очи и да им кажете што сте направиле. Благодарам. Реплика.